програмите не до толку овозможуваат таква применливост, да речеме, на таков тип на прашање, или пак, од друга страна, може да се толкува тоа како еден проблем кој што е поврзан со тоа како ги поставуваме прашањата во образованието, значи кога ги прашуваме учениците, како ги прашуваме, што бараме од нив, дали бараме фактографија, дали бараме логично да размислуваат при поставувањето на било која задача, било која вежба, по било кој предмет. Така што, значи, можеме таму да ги бараме проблемите, односно таму и да ги поставиме решенијата.